Од денеска во Белград се одржува вториот меѓународен саем за вино, храна и туризам, винска визија на Отворен Балкан. Над 600 изложувачи од повеќе од 28 земји учествуваат на овогодинешниот саем. Во Белград е Јана Јосифовска. Јана, добро вечер од Скопје. Колку македонски компании учествуваат на саемот на вино? Какви пораки беа испратени? Каква е атмосферата? Добро вечер од Белград. Бубе, од мене и мојот колега снимател од Љубомир Бубе до Мазетов. Атмосферата очекувано, можам да кажам дека е прекрасна, повеќе насмевки на место политички пораки, можам да кажам, и главната порака дека виното во овие лоши времења, како што истакна челниците на државите, ги поврзува сите, а секако верувам дека и сите присутни тука што се на денешниот саем ќе се согласат. Тој секако ќе трае и следни два дена. А инаку, да, повеќе е рекордни фактички од во споредба со изминатата година, повеќе од 70 наши винари се тука изложувачи, така што сите присутни љубители на вино можат да ги пробаат, секако може да се согласиме дека најквалитетните македонски вина. Меѓутоа тука се секако и од споменаити околу 28 земји, примарно и од Србија, Албанија и од Црна Гора, односно од земјите во иницијативата Отворен Балкан. Инаку, покрај винската елита тука во Српската престолнина собрана е кулинарската елита. Може да се каже дека има, за разлика од лани, збогатена и со повеќе штандови за сите оние љубители на различната и традиционална храна на различните држави. Пораките кои што беа испратени пред малку завршија. Секако тука беше присутен и премиерот Димитар Ковачевски, покрај на отварањето говореше, се разбира, и српскиот председател Вучиќ, но албанскиот премиер Еди Рама се обрати преку видео порака. Тој не беше физички присутен, не беа ни министрите негови присутни, туку форматот беше, односно посетата од албанска страна со замениците министри. Па тука можам да кажам дека почна барем помеѓу новинарите да се поставува прашањето зошто Рама се одлучил на ваков чекор, иако официјално нема потврда, тој во неговото видеообраќање кажа дека сакал да присуствува, но бил спречен. Неофицијално се шпекулира дека може би во прашање и косовскиот проблем, но место него беше присутен црногорскиот председател, т.е. покрај него, Јаков Милутиновиќ, кој што всушност истакна дека добро е да се отвара секако Балканот и соработката да се продлабочува помеѓу сите земји. Всушност тоа го изјавија и сите лидери на државите. Во продолжение ги слушаме нивните изјави. Преку иницијативата Отворен Балкан, заедничкото представување и промоција на македонскиот и балканскиот вински и туристички квалитет, ги отвараме патиштата за нашите компании до врвното меѓународно винско и гастрономско поднебје. Винските патишта на нашите држави стануваат светска дестинација. Преку иницијативата Отворен Балкан имаме и видливи резултати кои се гледаат преку бројки. За 25% ја зголемивме размената и трговијата помеѓу Северна Македонија, Албанија и Србија. Особено ми е драго поради фактот што имаме излагачи од членките на Отворениот Балкан, и тоа 260 од Србија, дури 74 од Северна Македонија. Имаме дури 6 пати повеќе овластени купувачи, што е многу важно за винариите од Србија и Северна Македонија и Албанија. Преку 50 дестилерии денеска се тука со нас. Ракијата е незаменлив сегмент на балканската автентичност, внесена во листата на УНЕСКО за заштита на културното и историско наследство. Навистина е убаво да ги видиме нашите млади лозари заедно, кои што покажуваат напредок, кои што го постигнавме во целиот свет, покажуваат најдобри производи заедно со почитуваните ветерани на вината од Европа. Разменуваат искуства и знаење преку страста која сите споделуваат. Јана, за утре во Белград е најавено и подпишување на меморандум помеѓу двете земји за изградба на пруга од Скопје до Ниш. Дали има информации кога би започнала да се гради?
Не, Бубе. Веројатно тоа ќе биде појасно после утрешните средби првично помеѓу македонската и српската делегација во српската влада кои што се предвидени, како што спомена и ти министерот Бочварски со неговиот српски колега Весик, треба да го потпишат овој меморандум, пошто се најавени изјави фактички за медиумите со повеќе детали, особено од министерот Бочварски. Оно што Весик, пак неговиот српски колега денеска за српските медиуми го изјави е дека меморандумот ќе се однесува на брзата пруга помеѓу Ниш и Скопје, додека се разбира, можеме да кажеме дека очајна е состојбата со нашата железница. Така што веројатно ова е да еден добар потек, како што се толкува тука во српските медиуми, освен за продлабочување на соработката, подобрување на патната инфраструктура. Да напоменам дека во текот на утрешниот ден премиерот Ковачевски ќе се сретне со неговата српска колешка Ана Брнабич утрото во владата. Изјави не се предвидени, меѓутоа си како ќе очекуваме повеќе детали од македонскиот премиер околу тоа што било разговарано, а секако во фокусот продлабочување на соработката освен помеѓу Македонија и Србија и на сите земји од отворен Балкан. Тоа се засега сите информации што можам да ги споделам тука од саемот во Белград, секако винска визија, атмосферата кажав одлична, беа испратени и заеднички пораки за продлабочување на соработката. Секако со нови детали очекувајте во сите изданија во текот на утрешниот ден. Бубе. Ти благодарам, Јана, за вклучувањето во централното издание на вестите.